Тајна војна против дрогата. Тајната војна против дрогата е извонредно патување низ последните пет децении, откривајќи како ЦИА обседната да ја чува Америка безбедна од борба против комунизмот. ЦИА се здружила со мафијата и странските трговци со дрога во замена за поддршка против странските непријатели. На групите им беше дозволено да ја зголемат трговијата со дрога во Соединетите Американски Држави. Серијата ги истражува несаканите последици од тоа кога гангстери, воени лидери, шпиуни, одметници, претприемачи, улични банди и политичари се натпреваруваат за моќ и контрола на глобалниот црн пазар за наркотици. Сето тоа кажано преку извештаи од прва рака на поранешни офицери на ЦИА и ДЕА, големи шверцери на дрога, членови на бандата, забележани експерти и инсајдери. Првата епизода од Тајната војна против дрогата открива тајни операции од студената војна кои поттикнаа генерација трговци со дрога и ги открива чудните детали од тајните експерименти на ЦИА со ЛСД, кои помогнаа да се поттикне движењето против културата, што доведе до репресии на претседателот Никсон и објавување војна против дрогата. Документарната серија потоа навлегува во подемот со кокаин, тајна островска база за кокаин, поврзаноста на ЦИА со епидемијата на крек, историјата на картелите и нивните убиствени тактики, ерата на само кажи не, негативниот ефект на нафтата и неверојатната кариера на речиси познатата кралица од Средниот Запад. Последната епизода од серијата испитува како нападите на 11 септември ги испреплетуваат војната против дрогата и војната против тероризмот, трансформирајќи го Афганистан во наркодржава преполна со корупција. Исто така, истражува како американската интервенција во Мексико помогнала да се појави Ел Чапо и суперкартелите, со што донеле невидени нивоа на насилства и испраќајќи уште повеќе дрога преку границите на Америка. Пет децении во војната против дрогата, потегот за легализирање на марихуана добива на интензитет. Мегакорпорациите станаа побогати и помоќни од наркокартелот на која било нација, а побарувачката за хероин и други нелегални дроги продолжува да расте. Негативниот ефект на нафта и неверојатната кариера на речиси познатата Мет, кралица од Средниот Запад. Последната епизода од серијата испитува како нападите на 11 септември ги испреплетуваа војната против дрогата и војната против тероризмот, трансформирајќи го Афганистан во наркодржава преполна со корупција. Исто така истражува како и американската интервенција го создала Ел Чапо и како се појавиле суперкартелите, што донеле до невидени нивоа на насилство и резултирало со поголемо количество испраќање дрога во Соединетите Американски Држави.